Почитувани, од шарениот СДС во Карпош останаа само шарени лаги и сурова реалност. Пред една година СДС тврдеа дека изготвија буџет кој ќе ги реши проблемите, а денес сме соочени со констатацијата дека проблемите останаа, а се создадоа и нови, уште посложени. Ниту знаат како со приходите, ниту како со расходите, ниту пак знаат како да се справат со финансиите. И со овој ребаланс, буџетот на Карпош нема никакви допирни точки со реалноста. Се лажат себе си, а ги лажат и граѓаните. За илустрација на забеганата состојба, посочуваме на фактот што ребалансот и буџетот се темелат на приходите од комуналии. СДС со овој ребаланс не уверува дека до крајот на 2018 година Општина Карпош по основ на комуналии ќе обезбеди приход од износ од 898 милиони 700 илјади денари, или приближно тоа се 15 милиони евра. Тоа значи дека општината планира да издаде градежни дозволи за 168 илјади метри квадратни стамбен и деловен простор или за 100 нови згради. 100 нови згради. Каде и како ли само определија локации за 100 нови згради во Карпош? За конфузијата да биде целосна и покрај огромниот очекуван приход, Општина Карпош со ребалансот одлучи да штеди на изградба на улици, патишта, паркови, паркинзи и екскурзии за учениците. Се кратат 30 милиони денари од средствата наменети за реконструкција на улици и патишта, се кратат 30 милиони од средствата наменети за паркинзи. Се кратат 30% од средствата за зеленилото во Карпош, а се кратат и средства за екскурзии за учениците од училиштата. Ваков предлог ребаланс на буџет жителите на Карпош не заслужуваат и ваков предлог ребаланс на буџет ние нема да поддржиме. Ви благодарам.